Проблемите на жителите од населба Железничка во општина Штип ниту исчезнуваат, ниту се решаваат. Пред две години оваа населба броела 62 домаќинства. Бројот денеска е значително зголемен, но основниот проблем со канализацијата сѐ уште не е решен. Клучниот проблем е, значи, канализација. Значи, овие куќи немаат никаква канализација и имаат проблеми со водоводот. Значи, често знае да пукне цевка на овие патишта кои што сега ги имаат направено и тоа се, како да кажам, не соодветни како што требало да бидат направени. Советување за изнаоѓање на решение на овој долгогодишен проблем излезе кандидатот за градоначалник од редовите на ТМРО Лазар Наумов. Па ќе се залагам да се реши овој проблем. Срамота е, како што гледате на оваа денешница, да луѓето да немат основни услови за живот, а тоа е пред се поради нерешавање на домашните задачки на бившите градоначалници. Еден од приоритетите за Наумов ќе биде токму решавањето на овој проблем, со што жителите на населба Железничка во Штип во 21-виот век конечно ќе можат да добијат водовод и канализација.